И поздравствуйте, добре дошло в моето ново видео на моят канал. А днес как играме Minecraft на сервер Lifeboat. А що ги играме днес? Skywars. IP адресата от овој сервер ќе имате во дескрипција. Слободно погледнете. Работи. Па, ајде да почнеме. Е, ова е новото лоби или хаб на Lifeboat и видите колка е поголем стартот и ние ќе се видиме кога ќе почне играта и еве го новото лоби исто каде што треба малку да почекате и ќе почнете да играте. Ова е во авион и сега ќе ви покажам, има, се гледа како нека планета и не знам зашто се серверов овака прави. И не знам што е ова и упс. И еве не повторно тука. Прошлиот пат не успеавме зашто изгледа сме влегле у некоја игра што трае и бевме спектатори. И така да ќе почекаме уште малку. Се гледаме. И еве сме уште. 7 5 секунди до крајот и почнуваме. Денеска сме на мапата Up и ајде да почнеме. Е, да, текстурата е Orange and Black. Orange and Black пишува. И ајде да земеме све што можеме. И добро сме опремени сега. И така, ева го. За побрзо стигнете на другата страна, можете овака да отидете. Кажете ми слободно ако има некои други честови овде, но не верувам. И фул даймонд сме, одма со даймонд сорд и со све. Така е, подобар почеток нема. И еве го, така е луѓе. Ама немаме блокови, а у ствари имаме. Ама само овие. Да проверам уште еднаш да не имаме нешто друго. Не. А не! Нема. И еве го првиот човек умре. И да. Ајде да почнеме да идеме на други острови. На други острови. Е, на овој би можеле, овој е добар. Но и близко е. Кршите, така е. Добре. И ајде да почнем. Мислам дека ќе немам више блокови за други да идам на други острови, но ќе видиме можда овде има блокови. И има екстра. И што? Зај победивме? Победивме? Да, луѓе, победивме првата партија. И идеме на втора. И еве не повторно на друга мапа. Оваа мапа се вика Тој чест. И ајде да почнеме. Е, пишувајте ми, што е подобро на овој сервер? Diamond X или Секира? Или Iron Sword? Е, ја мислам дека Iron Sword, дека е ова по старата верзија и добри работи. И има уште еден чест. Боле знам. Па ајде да одиме да го земаме. А, овде има и капа, да. И идеме да го земаме. Ја за сега ќе користам Diamond X како подобро и да земеме. Добро е. Diamond Sword, тоа е добро. И овака блоковите овде и овака овде и ја започнеме. Еј, веќе некој направил rage quit. Тоа е добро. Овака. И овака. И може овака не. Не, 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 не.
Što se slučiva? Dobro je. Dobro, nekje me da probuvam više sa slebovi. I da se kačim gore. Da ne se mačim više i... Sve zemav me samo lubenicama za hrana da zemam. A imam i ovama. Ajde. A ne, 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 da jedeš. Ovako. I možda me vidi da raša me. Na drugo. I se gleda me koga ja ke stignem do sredinata. I da, za žal, nekoj me bol spamuvaše i ne uspeav da stignem do sredinata. No, nije se gledame v srednji klip. Čao!